Gospode, me slušaš? Alo? Me slušaš, gospode? Da, da, se ja ve slušam, prvo ništa ne se slušaše. A, tak. Zato vika malo, alo, povek je par. Izvini, vaka, što ti se javam. Koliko vujki bi da ti meni vujato? Nisam 30 na DKB-a. Сега не. Да, поголем конкурс беше, сега може се 20 и неколку, ама поголем. А кој ги прави интервјуата таму? И па интерна комисија од кај Горан. Сега не знам кој. Како може да оценат кој е најдобар? Тоа. Не, не во стручниот дел, значи во тој нивниот стручен дел, оти они поминуваат нели административна проверка исполнува, не исполнува. Споре, и агент. Познавајќи го Горан, кој најмногу ќе му ужира и ќе му врши притисок од нашија, тој ќе повеќе помине. Одма ти кажам вака. Не знам ти колку го знаеш Горан, јас си го знам добро. Така да предлагам да земеме ние една екипа да направиме да ги направи интервјуата и готово. На економисти се разбира. Да, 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 не е проблем, но ти ние... Ја знаете... пак им даеме предност на нашите, ама кој наши да, да, да. Е друго прашање. Епа, баш заради тоа, ја сега малку попорага, не може нели човек тептен детално да објасни. Значи, ние заради тоа 2000 кандидати беа, сега нормално од комитетиве ги рангирале, не е секојаш критериум од стручност. И баш заради тоа му даваме листа,